Господине Мицковски, две прашања имам за вас. Првото прашање е коментар на изјавата на Африм Гаши дека неговата татковина е Косово. И второто прашање, може ли да откриете од која влада ќе земете кредит од милијарда евра со добра каматна стапка? Јас не сум ја слушнал изјавата на господинот Африм Гаши. 21 имаше на изјава. Не сум ја слушнал изјавата на господинот Африм Гаши. Јас мислам дека неговата татковина е Македонија и од тоа што јас сум го разговарал со господинот Африм Гаши, сум слушнал лично од него дека наша заедничка татковина е нашата заедничка Македонија. Не знам, за таква изјава не сум слушнал, но ако има таква изјава, тогаш мислам дека треба да им се извини на граѓаните на Македонија. И тоа треба час поскоро да го направи, бидејќи од тука тој зима плата и од страна на македонците, албанците, турците, србите, власите, бошњаците е избран за претседател на Македонското собрание. Ta keni atë ndjesi, por për mua është, si me thanë, atdheu, është vendi i prindërve të mi dhe bashkëndjej me gjithçka që ndodh në Kosovë. Domethënë, nuk ka asnjë proces politik, ekonomik, shoqëror që nuk e ndjek atje dhe e ndjek me shumë.